геотермални води, топли води од внатрешноста на земјата кои човекот научил да ги вади и употребува со векови. Обновлив и еколошки извор на енергија. Македонија е меѓу државите кои што се релативно богати со овој ресурс. Иако искористеноста е прилично слаба, геотермалните води честопати се користат и на диво. Ние слушаме таму словенци за бајански туризм. Они таму и Австрија, најголемите извори 36 степена. Тука би у Кочанско поле, кај што бете се ешо кажувате, 83 степена. Кочанското поле се предпоставува дека има повеќе од 1000 литра во секунда геотермална вода. Колку искористена? Ништо, 10% нема неискористена. Кочанскиот геотермален басен е меѓу најобемните на Балканот. Лежиштето подлог Бања е анализирано и од американски експерти од Сан Франциско, Калифорнија. Тие направија студија, според која резервите се проценети на 57 милиони кубни метри геотермална вода со температура од над 70 степени и 157 милиони кубика вода со температура над 50 степени. Во Кочанскиот регион има големи резерви на геотермална вода. Овој ресурс се користи за загревање на стаклениците, за оранжериите, но и за затоплување на јавни објекти. Ова само го потврдува големиот потенцијал, што целосно не е искористен. Водата од бунарите на геотерма, која што оперира во рамки на јавното комунално предпријатие Водовод од Кочани, со пумпи се вади на површина со температура од 76 до 78 степени. Потоа, преку трите цевководи се дистрибуира до 18 корисници. Откако ќе заврши својата мисија за затоплување на оранжерии, приватни компании, но и на јавни објекти како трите училишта, се филтрира и реинјектира, односно се враќа во системот со температура од околу 35 степени за повторно користење. Кругот е затворен, ресурсот целосно искористен. Искористената вода од потрошувачите стигнува со повртни цевководи, стигнува во овој резервар. Тука имаме една пумпна станица и водата ја носиме до село Бање, каде што имаме две бушотини, реинитирачки бушотини. Значи, преку пумпната станица и преку цевководот, која е со должина околу 3,5 километри, ја враќаме во утробата на земјата. Исто нешто специфично што го имаме само ние како систем е тоа што, например, имаме вградено пред водата да се врати во бушотините, имаме вградено и филтер станица. Да, филтер станица, тоа е еден современ систем кој ја филтрира самата вода за да не станува некој несакани запушување на бушотините. Значи, затворен е системот? Затворен систем, да. Да, тоа е затворен систем и мислам дека е единствен во државата и тоа е треба да биде препорака и до сите други корисници во државата кои трпат геотермални или топли води за да ги зачуваме лежиштата. Ако само експлоатираме со текот на времето ќе го изгубиме изворот на геотермална вода. Фирмата Агротреф е еден од корисниците на термални води од геотерма. Таму во текот на целата година се произведуваат различни култури на површина од 4,5 хектари во 3 стакленици. Што берете? Береме ајварски пипер. Од него се прави ајвар. Дневно, кога береме од оваа половинка, можеме да набереме по 5 до 7 бански кутии. Колку е тоа? 60 килограми. Иако затоплувањето на стаклениците со геотермална вода бара финансиски вложувања, сепак исплатливоста е поголема отколку загревањето со мазут. Кај нас е бенефиц е тоа што кај нас геотермалните води се многу близко. Ние транспортот ни е многу мал и температурата максимално ја искористуваме. Што ми имаме помал транспорт, раздалеченост, расстојание помало, значи температурата на водата не се губи. Изворот е обично околу 78 температурата на водата, овде доаѓа 72-73, доколку имаме екстремни ниски температури, во тој случај доаѓа до помало намалување на температурата на водата, меѓутоа тоа
си ја контролираме и затоа ја користиме геотермалната вода. Поисплатливо вие да користите геотермална вода отколку мазут, претпоставувам. Да, да, да. Колку е цената што плаќате? Околу 47 денари со ДДР. Заедно со транспортот. Да, со транспортот. Душко, како функционира сега овој систем, овие цевки што ги гледаме, црвени и зелени? Овие цевки функционираат со геотермална вода. Ние геотермалната вода ја бараме од геотерма, од каде што ќе ни пуштаат топла вода, ние од овде си располагаме со неа во сите хали. Како сакаме и колку сакаме вода, колку имаме потреба. Према надворешната температура, ние пуштаме вода. Да речеме, колку литри вода ни требат према надворешната температура. Е сега, од кога се јавиме, тие ки ни ја пуштат водата, овие црвените цевки се доводу. Ово е главниот вентил на кој што ќе дојде топлата вода. Од тука ја регулираме во сите хали. Значи имаме за секоја хала посебни вентили. За која хала сакаме да топлиме таа хала, ќе ги отвориме вентилите, таму иде. И овде гледате колку е температурата? Да, имаме овде колку е температурата и со кои, колку бари. Значи се имаме тука. Од тоа зелените цевки? Од тука, кој ќе примаме водата, ние мораме да го отвореме. Како што ќе го отвореме доводо, мораме да го отвореме и повратниот вентил. Еве, тоа е повратен вентил, од каде ја враќаме водата повторно, за да иде да се затоплува и да дојде пак кај нас. Тоа е еден круг на кој што нон-стоп циркулира, значи нон-стоп се врти истата вода, да, така да немаме загуби. Според Министерството за економија, во моментов се дадени 16 концесии за експлоатација на термоминерална вода. 7 од нив ја користат водата за пластеници, оранжерии и за загревање. Другите за балнеолошки туризам и за полнење вода за пиење. Според важечкиот закон за минерални суровини, концесиите се доделуваат за период од 30 години. Екооаза е една од фирмите која има концесија за експлоатација на геотермална вода. Ја користи за загревање на 36 хектари собствени оранжерии и не ја продава. И оттаму велат дека во делови од земјава има диви приклучоци кои што ја намалуваат издашноста и го загрозуваат системот за експлоатација на геотермални води. Проблемот е наизразен во Банско. Знаеме познато ние, имаме таму многу пријатели и оние истата, оние имат и дури поголема мака, таму како кубојските филми, секој сака да загрева, а капацитетот не е толку голем колку што има корисници. И од Државниот инспекторат за техничка инспекција признаваат дека добиваат представки за проблемот со дивото користење на геотермалните води и предупредуваат дека според нашите закони тоа е кривично дело. Најчесто околу незаконска експлоатација пријави имаме за во село Банско, во наѓалиштето кое е во село Банско, и до сега имаме поднесено некои си кривични пријави за незаконска експлоатација на тоа подрачје. Реков предходно дека таму е можна незаконска експлоатација за тоа што водата се јавува на многу мала длабочина, до 20 метри и така. Доколку не работат пумпите на концесионерот, водата излива на површина. Според методологијата за проценка на ризик при инспекцијски надзор, кај геотермалните води конкретно се врши инспекцијски надзор најмалку еднаш во 3 години. Кај нас случајот е дека ние вршиме инспекцијски надзор секоја година кај секој концесионер поединечно. Не се држиме на тоа еднаш во 3 години. Незаконска експлоатација на минерални суровини воопшто, како и на вклучувајќи ги тука и геотермални и термални води, е групирано во кривичниот законник со член 225, така како кривично дело, за кое е одредено казна затвор од 3 до 8 години. Освен незаконската експлоатација на геотермалните води, проблем представува и нивното реинјектирање, односно враќањето на водата во утробата на земјата. Малку фирми можат да го прават тоа, и термалните води едноставно истекуваат по браздите.
Ние имаме реинектирање, сега редко кој, мислам во Македонија, не знам други дали имат реинектирање. Значи, одма се дојде до поголем пат на статичкото ниво на лежиштето. Значи, ние со реинектирањето успеваме да го сочуваме нивото, меѓутоа доваѓа до пат на статичкото ниво, тоа повлекува, значи, ние ако експлоатационните овие пумпите се ни на, во бунарите на 100 метра отприлика, значи слева нивото, ние ќе треба бунарите да ги спуштаме на по-голема длабочина, а сето тоа изискува и повеќе трошоци. Значи не е исто дали водата ќе ја вадете од 100 метра, дали од 120, дали од 50, значи сето тоа се додатни трошоци за електрична енергија. Значи ово е природно богатство, треба да се користе согласно законите и да гледаме да го оставиме на идните генерации. И ова е, значи, еден природен ресурс, еколошки, што не ја загадува средината. Оние фирми кои не можат да ја реинјектираат водата, имаат поголеми давачки кон Министерството за животна средина. Тоа што го кажуваме, најтешкото, најболното и најнеоправданото е за Министерството за животна средина да се плати 7 денара, ако немаш реинјектирање, ако имаш 4 денара. Тоа е абсурд. Значи, Министерството за животна средина треба да ни даде на нас премија, награда за тоа што со таа топла вода не ја загадуваме човекото околина, произведуваме производство, не имитуваме CO2 во озонот и Македонија подписник на тие тоа. Ја сега не сакам. Не можете да вратите да реинјектирате затоа што нема таква пумпа. Да, таму на изворите вика ќе однесете, ја вратите. Па таму ако ставиш нема пумпа, треба со 60 атмосфери да потисне ваа од извор ти што ја враќаш. Науката нема у светот ни Плогер ни Гринфус ни Олимпија никој произведено помпа со 60 атмосфери. Но за експертите нема дилеми. Реинјектирањето е единствениот начин да ги заштитиме термалните води. Со прекумерното искористување или со лоша хидролошка ситуација, може да се случи да овие води со тек на времето бидат, значи, искористени максимално и да издашноста на овие постојните бунари и извори да се намали. Значи, за да се зачува таа издашност, потребно е повторно враќање на ова искористената вода во подземјето. Би требало да тие води пред да се вратат повторно во подземјето, правилото е да бидат, да кажеме, со истиот квалитет какви дошле на површината на земјата. Значи, за таа цел треба тие, во зависност од за каков процес се искористува, значи тие треба претходно да се води сметка да бидат чисти, значи преку анализа или преку филтер станици. Земјава има потенцијал за поголема експлоатација на геотермални води. Особено, тоа е случај со Источна Македонија, Кратовско-Злетовската област, каде што пред илјадници години постоела вулканска активност, па се смета дека тоа резултирало со создавање голем број термоминерални води во длабочината на земјата. Тука се и Кочанската област, Банско, во Струмичкиот регион и во Гевгелиско. Проценката е дека во Македонија има над 25 природни термални извори, кои заедно со експлоатационните бунари не носат до бројка од 50 на извори на топла вода. Водата се вади со пумпи од бушотини на 500 до 600 метри и се користи за загребање оранжерии, бањи, училишта, станбени и деловни објекти. Науката дава можност геотермалните води да се користат и за добивање електрична енергија, но потребни се длабоки бушотини до 1500 метри, а тоа кај нас за сега го нема. На просторот на Македонија најтопли води се водите од Кочанската котлина, од локалитетот Подлог, каде што температурата е некаде околу 80 до 83 степени. Понатаму имаме овде бањата Банско, значи во Струмица, каде што температурата е некаде околу 74 степени, и другите бањи во Македонија, значи се некаде под околу 60 до 40 до 50 и така натаму. Тоа е интересно, бидејќи
овие температури кои што ги имаме во Кочанската котлина, па и во Струмичката котлина, значи се интересни од аспект на искористување на овие води за електрична енергија. Професорот вели дека секако треба да се направат дополнителни истражувања со кои ќе се добијат поголеми количини на геотермални води. Искористувањето на геотермалната енергија е вин-вин сценарио за земјава. Од една страна се намалува енергетската зависност, од друга страна се намалува влијанието врз животната средина споредено со енергијата добиена од согорување. Едноставно, системот генерира заштеди и економски и енергетски со дополнителна еколошка вредност.